قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد نظر مستر مبريبا جنا الله جل جلاله وسيقوى سيطواتيا نظر مستر الله جل جلاله إبرابسني i u tažnim momentima. Blagodarno zna Allah dželle dželaluhu i pri život i pri smrt. Večera naše to predavanje malo će go rasočine i će otvojime vreme da iskažeme počet i čest za da naš drag brat po vera naš kolega, efendija, hafiz, Recep, od selo Lisičan, koji deneska, tragično, go zagina svoj život, zajedno sa njegovata familija. Nije me dužnost, bideći ovaj brat, a sega pokojan Rahmet, ne počesti кога минатата година заедно со неколку негови джаматлии најде време да не посети оваа джамија, да ни проучи неколку курански ајети од Аллахова книга. И затоа, драги браќа, ние сме погодени многу, бидејќи да се изгуби еден хафиз, еден имам, предводник на еден джемат, на еден народ, тоа е голема загуба и за селото како село, загуба и за нас како колеги, загуба и за целиот умет. Бидејќи постои една мудра реч која спомнал Ибн Абдил Бер во една негова книга, рекол «Маутул али, маутул алем». Умирачката на еден учен човек е умирачка на светот. Меѓутоа, во арапски стил, во арапски јазик има рима. Маутул алим, маутул алем. Алим значи учен човек, а алем значи свет. И навистина, ва лау зеки ахаден ала Аллах, и никого не го чистам пред Аллах джелле джелалу. Го кажувам оно што го познавам тој човек. Бидејќи многу пати разговарав со него, со овој рахметлија. Вистина беше човек со скромна душа, што на некој начин му завидувам на неговата скромност и коректност. И жал ми е што ми е како муслимани, почнувајќи од себе, а потоа и за вас. Жалостно што ние не ги цениме нашите луѓе, освен кога ќе ги изгубиме. Или пак чекаме смрт, па да кажеме за некого добро. Чекаме трагедија, па да се помириме. Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем во хадис сахих спомнал: Инна Аллаха ла јакбулу ал-илма интизаан јантазиуху мин кулуби ан-нас, валакин јантазиуху биқабди ал-улема. Навистина Аллах джелле джелалуху, навистина Аллах джелле джелалуху, ова знаење, ова наука нема да ја изводи од срце.
на луѓето. Од срцето на учените луѓи. Меѓуто ова наука ќе биде исчупана, оттргната би кабдил улема со умирачка на учените луѓе. Кога ќе умрат учените луѓе, тоа е знак за кијам. Тогаш луѓето ќе останат джухаля, ќе останат без водичи, ќе останат без учени луѓе. Па тие што ќе дојдат, афта убегајни ен, тие ќе даваат фетви, правни решенија, без знаење. И народот ќе го однесат во заблуда, и самите ќе бидат во заблуда. И тоа е знак дека на вистина Аллах Џелле Џалалуху ја зема душата на учените луѓе, кога сака да го доближи кијаметот. Затоа овие неколку минути ги посветив за овој голем хафиз. А ви знаете што е хафиз? Рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем: "Ашрафу уммати хамалатул Куран", најпочестени, најугледни од овој умет се носачите на Куранот, чуварите на Куранот. Тие се хафизите. Во хадис Усман радијаллаху анху, во хадис Бухари Муслим, пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем рече: "Хајрукум ман таалама ал-Куран ва 'аллама", најдобар од вас е оној кој го учи Куранот и кој ги поучува другите. Нашите хафизи се тие наши светилници и расадници, они кои најпоче се дружиле со Куран и кои го пренесувале на нашите генерации. И сведочиме пред Аллах Џелле Џалалуху дека ние нашиот хафиз, хафиз Реджеб, го познаваме по добро и го молиме Аллах Џелле Џалалуху да го проживе на судниот ден во најубаво место, во друштво со пејгамбера саллаллаху алейхи ва селлем, во друштво со хафизите на оваа вера, во друштво со неговиот Куран азимушан, бидејќи Ал-Куран шафиан ли ахлихи јаума кијаме, Куранот на судниот ден ќе биде шафаатчија, заземач и посредник за оние кои го читали, кои го учили, а тие во прв ред се хафизите. Затоа го молим Аллах Џелле Џалалуху со неговите убави имиња и со лошите својства, Аллах да го смилува овој наш хафиз и неговата фамилија, Аллах да му даде рахмет и дженет иншаллаху таала, а на сите други останати да им даде сабр да го поднесат ова искушение од Аллах Џелле Џалалуху, а на нас останатите да ни даде поука и ибрет, да ги омекне наши души и иншаллаху таала да истраеме на овој Аллахов пат се додека дишиме, да умреме со шехадет во уста, да умреме како муслимани, иншаллаху таала.